За оној прилог што го кажавме и на почетокот, дека наша екипа неодамна престојуваше во Вашингтон, каде што по јунската промоција во Скопје, книгата «Слобода за Ирак, патот до Вавилон» од Майор Методи Хаджанев, имаше својата втора светска промоција во Вашингтон. Присуствува видно видни военополитички личности од елитата на Соединетите Американски држави, НАТО, воениот и дипломатскиот кор во Американскиот главен град, но најголемо изненадување беше присуството на поранешниот секретар за одбрана на Соединетите Американски држави Доналд Рамсфелд. Разговорот со авторот на оваа книга го водеше колегата Никола Чунихин. Слобода за Ирак или патот до Вавилон, можна е символичен наслов. Слободата или патот? Па добро, и слободата и патот за Вавилон, затоа што емисијата која што македонските припадници на армијата ги изведуваат сега и во Афганистан и во Ирак се комплексни и бараат нови пристапи кои што ние ги започнавме, а денешните сили ги надополнуваат и ги изведуваат во Ирак и во Афганистан. Така да тоа се операции кои што се од поинаков карактер, имаат поинаква димензија. Тоа се операции кои што не се класични конвенционални операции, туку операции кои што бараат многу знаење, многу вештина и многу искуство. А патот до Вавилон? Патот за Вавилон е символика која што ми дојде на памет кога изведувавме неколку операции јужно од нашата зона на одговорност, некаде околу 200 км јужно, значи, каде што требаше да помогнеме на специјалните сили на САД и каде што требаше да стапиме во контакт со дел од нашиве пратки. Инспирацијата е добивме информација дека сме првите македонски војници после Александар што стапнале во Вавилон. И затоа решив да го посветам насловот на книгата, значи да биде името на мисијата и нормално патот за Вавилон, како што е еден од насловите во книгата. Одно што можев да забележам во текот на ова кратко време за промоцијата, тука станува збор за вашите искуства. Или она што овде во Америка се вели Learn Lesson? Книгата е своевиден мини прирачник, значи она е индиректен прирачник за идните команданти на контингенти, кои што треба да ги на некој начин прифатат научените лекции кои што ние ги имавме во Ирак. Нормално тоа е своевиден предизвик за идните команданти да напишат своје видување, своји научени лекции, бидејќи тоа е она на што почиват модерните армии. Научените лекции и имплементирање на научените лекции. Она што го прави Генералштабот на армијата на Република Македонија е токму во таа насока, а тоа е имплементирање на последните научените лекции во обуката, во адаптирањето на новите техники и процедури, на новите закани и предизвици со кои што се очуваме. Не е прашање само армијата на Република Македонија. Колку што успеавме да дознаеме за овие неколку дена овде. Оваа книга веќе има прочитано и многу високи воено-политички личности овде во Америка. Меѓу другите и заменикот секретар за одбрана Ингланд. Вие бевте кај него денеска? Да, ја бев денеска кај него. Причина да за тоа беше, значи, организираната посета која што он инсистирал на тоа. Нормално после добивање на примерок од книгата, сето тоа благодарение на македонското лоби овде во Македонија, во Америка, пардон, кое, значи, не штедејки се себе си, како и делот од амбасадата од одбраната, кој што успешно излобирал да книгата се најде во прави раце. Во секој случај, заменик секретарот Ингланд беше импресиониран и јас изненадив кога на средата тој почна да ме прашува за некои детали од книгата, бидејќи ја мислев дека сето тоа ќе биде само формална средба на која што нормално, нели, ќе се разменат некои искуства, мислење и ќе остане на тоа. Меѓутоа, он беше многу многу специфичен заради одредени анализи кои што ги имам јас дадено во книгата и ме беше за одредени мислења, речи разменивме мислења и беше посебно задоволен од пристапот кој што ние го имаме, бидејќи тоа е сосема нов пристап. И она што тој го кажа е дека тие се спремни, значи, да прифатат нови видувања, нови анализи, кои што не мора секогаш, нели, да се правите анализи, меѓутоа во секој случај
ми го изрази неговото задоволство од анализите кои што ги видел и е в чудо невиден од од пристапот кој што ние го имаме кон операциите. Бидејќи освен како он што ги рече воениот инструмент на Мокте или Military Instrument of Power, книгата има поинаков пристап или со негови зборови I have approach the book from the diplomatic information and economic instrument of power other than military. Значи сакаше да каже дека е изненаден од нивото и пристапот кој што припадниците на вооружените сили на армијата на Република Македонија го имаат. Ова е првенче на Методи Хаджијанев. Следува ли некое друго? Па јас сега не би правил некои прогнози за тоа. Ова е книга која што дојде како инспирација бидејќи мислам дека ние немавме до сега вакво нешто. Она што сега го слушнав од аташејата вечерва дека и они нема, значи на Балканот е прв примерок, прв ваков калибар на книга која што зборува за научени лекции во класичен американски стил, значи. Инаку тоа е книга која што не е посветена само на првата мисија, тука е посветена на сите војници кои што се наоѓаат моментално на мисија. И тоа е книга која што зборува за животот на припадниците на вооружените сили на Република Македонија надвор на тие мисии. Тоа е книга која што ги величи јунаците кои што не само во првата мисија, туку во втората, во третата, во Ирак, мисиите во Афганистан нормално и идните јунаци на армијата на Република Македонија кои што ги изведуваат операции во кризните жаришта во кои што Македонија нормално владата ќе ги припати, потоа воената одлука ќе биде врз основа на она што владата го донела.